Здраво, јас сум Софија, јас сум еманципирана жена која што може слободно да си го избере својот стил на живот. Здраво, јас сум Софија и јас не сум воопшто еманципирана жена и не можам слободно да си го изборам својот стил на живот. Камер тјуба, мем кој е Еринга, да сулам цханија, мислам лесбијанка вар. Ме јар вар лесбијанка, да пикро промеса сирц фуарарис. Мерава, бен Саид, муслиман, ама терорист дејим. Мерава, бен Саид, муслиман дејим, терорист дејим. Чешт, mam na imię Ewa. Jestem niewidoma, ale jestem sprawna. Cześć, mam na imię Ewa. Nie jestem niewidoma i jestem sprawna. Ciao a tutti, sono Domenico e sono uno zingaro. Sorpreso? Sono una buona persona. Ciao a tutti, sono Domenico e non sono uno zingaro, ma sono lo stesso una buona persona. Trova tu le differenze.